Со Бранко Црвенковски, понекогаш на неколку месеци пијам по едно кафе. Дали има ефект тоа? Примам совет, сакам да учам. Не бегам од тоа. Искуство има Бранко Црвенковски. Тој е единствениот жив претседател на Македонија. Еве, испраќам апел да се вгради во овој процес, бе, да даде свој коментар, да даде своја перцепција. Го нема. Јас неговите ставови Очигледно го нема. Ги прифаќам ставовите на мојот поранешен претседател и поранешниот претседател на државата Бранко Црвенковски, која вика, бе, не сакам Зоран да испадне дека Бранко пак влечи некои конци од позадина. Мислам, сите видоа кој ги влечи конците во СДСМ. Со овој процес што го отвори Заев, нема веќе дилема. Треба да ни помогнат сите. И претседателот Црвенковски и многу други луѓе од СДСМ, од поранешни раководства, ги повикувам и ги замолувам да помогнат нивната партија да победи. Ни треба победа заедно сите. Ние ќе победиме на 11 декември. Но прашањето е, сите сме заедно кога победуваме, за да може да носиме одговорност и да се вградиме стварно после тоа.